Може. Денеска заедно со нас во студиото на Угада FM е професорот Хуан Расел Джонс од Универзитетот во Ванкувер во Канада. Добре дојдовте во студиото на Угада FM. Welcome to the studio. Thank you very much. Great to be here. Вие сте прв пат во Македонија. Која е вашата перцепција за Македонија, за Штип и за универзитетот? First time in Macedonia. What is your perception about Штип and the university and Macedonia in general? Well, as you say, this is my first time, so it's really all very, very new to me. Ова прв пат сум тука, ова ми е сосема ново искуство. But I was in Sarajevo last week. Бев во Сарајево минатата недела. I maybe knew a little bit more about Sarajevo because of the problems that they had there in the 90s. И можеби знаев малку повеќе за Сарајево заради тие, нели, конфликти во 90-тите. So it's, as I say, it's very new. I mean, my understanding of Macedonia probably comes as much from the Bible as anywhere else. И моето разбирање на Македонија доаѓа можеби повеќе дури од Библијата отколку што било друго, на пример, I know that the apostle Paul came here, but that's about it. That's the sum total of my knowledge. Павле дошол во Македонија, ама тоа е колку знам за Македонија моментално. Great to see this university and to be able to talk here. Прекрасно е да дојдам на универзитет и што имав можност да зборувам и да предавам на него денеска. Најдовте ли можеби некаква инспирација за документарен филм? Тоа е ваша специјалност. Documentary because this is your specialty. Yeah. Well, I mean, one of the things that really struck me as I was walking around on the first day was in Skopje itself, the statues. Една од работите што многу така ми остави впечаток беше додека се шетав низ Скопје и ги видов сите тие многу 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 бројни статуи во Скопје. This must be one of the most statued cities in the world. Веројатно град со веројатно најмногу статуи по квадратен метар во светот. And obviously every story, every statue has a story. И очигледно секоја статуа веројатно има приказна за себе. It's very curious to me is why all of these statues, and they're obviously very recent statues, why are they here? И многу би бил заинтересиран, тие се неодамна поставени очигледно, и зошто се тука би направил еден документарец за таква работа. Одлично, со нетрапение ќе го гледам. Great, we would watch it with great attention. Yeah, well, you know, Mother Teresa comes from Skopje. И мајка Тереза доаѓа од Скопје. I saw the little plaque for her on the floor, tiny little thing. Многу малечко кажува тука беше родена. Right next to this massive horse and the man on a horse with his spear. Philip II, yeah. И Филип II е таму, Александар Велики е таму и така натаму, да. На предавањето денес пред студентите зборувавте за документарниот филм. Yes. Зашто за слушателите кои што не беа? Зашто зборувавте? You have covered what topics you've covered as you were teaching on that. We did a little bit about the history of documentary because that's quite interesting and the history goes back really to the 1920s I suppose. Although if you look at the history of film as such, the first images were of people coming out of a factory. Знаете, ние почнувавме да го разгледуваме и следуваме малку историјата на документарниот филм, некаде почнува во 20-тите години од 20-тиот век и оттаму сакавме да разгледаме каде таа продолжува понатаму. Меѓутоа, ако сакаме да бидеме најфактографски, всушност некои од првите снимки што се направени на филм ставени се всушност луѓе како излегуваат од фабрика. And you could say, well, that was the first documentary, just seeing people doing real things. И може да кажете, епо, ова бил првиот документарец. Гледате луѓе што во вистински живот, во реално време прават нешто. But the idea to tell somebody's story, a person's story, not in a fictional way, but and as it really is in the real world, that's documentary. Но идејата да се раскаже една нечија приказна, која не е фикција, но истовремено не е ниту пак само оно што би го нарекле ние секојдневие, просто не интерпретирано. Тоа е всушност документарниот филм, да се интерпретира нечие вистинско секојдневие. And then that raises a lot of questions because as soon as you start doing this kind of telling of somebody's story in a creative way, how real is it? И веднаш се поставува прашањето кога почнувате да раскажувате приказна, нечија приказна, едно од прашањата кои се подига веднаш кај и гледачите, слушателите и така натаму е колку е ова стварно, колку е блиску до реалната ситуација на нечиј живот. You can see that in the first documentary film that was released in the 1920s called Nanook of the North. И тоа може добро да се забележи во првиот така наречен документарен филм кој бил снимен во 1922 година кој се вика Нанук, името на ликот главен од север. It's a film about the Eskimos of the north, northern Canada. И тоа е филм за ескимите кои живеат во северниот дел од Канада. But even then the filmmaker wanted to kind of romanticize
the life of these people. Но дури и тогаш гледаме како режисерот се обидувал да го романтизира животот на овие луѓе таму. So even though they were already using guns to hunt, he had them hunting with spears. Иако ескимите веќе имале оружје огнено за да ловат со него, се едно режисерот барал од нив да ловат со традиционални копја. So you can see that even from the beginning there's a kind of an intervention which can be unreal. Така. Што самиот почеток се гледа дека интервенцијата може да побегне од реалноста. Секој што спомнувате реалноста. Велите дека документарниот филм практично е слика на реалноста. Меѓутоа колку реалноста можеме да ја поистоветиме со вистината? Identified with truth. Yeah, I mean that is the problem. The definition of documentary that is kind of widely accepted is by a Scottish guy called John Grierson. Документарниот филм кој е најшироко употребуван е всушност од човек кој се вика Джон Грисон од Шкотска. And the definition is that it's the creative treatment of actuality, of reality. И дефиницијата е дека тоа е креативна обработка на стварноста. But as soon as you turn the camera on, you know you're changing reality to some degree. Моментот кога вклучувате камерата, вие веќе знаете дека стварноста во околината околу камерата се менува, не е иста. As soon as you start editing a sequence, you know you're reorganizing the way things really happened. Кога почнувате, значи да го режирате, да го лепите филмската лента еден на друг кадар, веќе знаете дека тука имате работа со стварност, ама не е баш таква каква што е во секојдневието. And for some people that just raises the question, well, can you ever tell the truth about anything? И тоа се разбира кај некои луѓе ги потикнува да прашаат, а дали може целата вистина да се каже за што било? I think we have to be aware of our own creativity, the way in which we do rearrange things. Ние мора да бидеме свесни докаде оди нашата креативност, докаде она што ние го реаранжираме може да биде дозволиво. But that's not a reason for despair. I think we can tell the truth. We can get at the heart of the matter. Но тоа не е причина за да бидеме во очај дека никогаш не може да кажеме вистината. Јас верувам дека и преку овие начини внимателно обработени може да се каже реалната вистина. But we have to be very self-critical about that and realize that it's possible to distort things. But we don't want to do that. How can we tell things as they really are? Но ние мора да бидеме само критични во тоа, бидејќи цело време да се испитуваме самите себе си. Додека го работиме филмот, колку стварно допираме, колку се обидуваме да не сме на некој начин пречка во комуникацијата на тоа што е вистината, а не нашите перцепции за таа вистина. Веројатно ќе се сложите дека луѓето кога мислат документарец, мислат на нешто што е вистина. Дали често поради таа причина веројатно жанрот на документарен филм се злоупотребува од страна на некои режисери или креатори на документарен филм за да ги изразат своите лични ставови? Basically communicate their own personal views. Денес на интернет има многу документарни филмови, кои што не се одраз на реалност или во најмала рака не се одраз на вистината. Според вас се злоупотребува ли тој идеал кој што е создаден за документарниот филм? Documentary to really be about accuracy and truth as much as possible. Interpreted though, do you think this is also today with the modern technology quite abused? Yeah, I think we've all of us, because of the amazing explosion of media, we've maybe become quite cynical about it at the same time. И токму заради експлозијата на медиумите, значи социјалните медии, какви не други, ние стануваме се поцинични за жал околу откривањето на каква било вистина преку тие медиуми. But I think that's a counsel of despair. Но јас мислам дека повторно тоа е некој да ве советува да бидете очајни. I think anybody who really is serious about art and film wants to communicate and they want to be honest about things. Лично сум убеден дека секој оној што е сериозно вклучен и сака да се занимава со правење филмови, со продуцирање на уметнички дела, една од главните работи со кои што тие сака да ја направат е всушност да искомуницираат реалноста како што тие ја доживуваат без притоа да ја деформираат. So I think whatever happens on the internet, there's a heavy responsibility on media organizations like yours to tell the truth. Оттаму јас сметам дека организации кои се поструктурални, потрадиционално прифатливи како медиуми, како што е вашата, да бидат крајно одговорни како тие ќе продуцираат програми кои ќе бидат рефлексија на самата вистина. Because it's about trust, isn't it? You want your audience to trust what you're doing
And that builds up trust within society, that we can be open and honest with each other. Бидејќи вашата улога е феноменална, се работи, нели, во основа се работи за доверба. Колка, каква вие доверба ќе изградите од вашето слушателство, ќе биде исто така и рефлексија колку доверба самото општество ќе има заради уверувањето дека медиумите всушност ја вршат својата функција. I think if people are not interested in truth and not interested in dialogue, what happens is it's just propaganda, isn't it? И кога луѓето не се заинтересирани за диалог, кога не се заинтересирани за вистината, што се случува? Пропаганда. Smashing somebody over the head with your opinions. Во тој случај, се што се случува е како некого со стап по глава да го удараме со нашите уверувања. But never listening to the other. Никогаш не слушаме другата страна. So I think this is the responsibility of documentary, but it's the responsibility of news and of any media organization to enable a conversation to take place in the audience, in the society. И јас мислам дека тоа е одговорноста на документарците, меѓутоа тоа е одговорноста на вестите и секоја медиум кој се обидува да комуницира нешто и да го пренесе на јавноста, како повторно рефлексија на тоа какви на вистина нештата се. Сте работеле во BBC? BBC? Генерално BBC е медиум кој што прави феноменални документарници. Колку слободата е важна за изразување на реалноста и вистината? Is important for that media in order to communicate what is reality and yeah. truth. That's a really good question. I think that within the BBC there's a tremendous amount of competition goes on among program makers. Because the resources are limited, right? Во самото BBC исто така имате големо надпреварување меѓу овие што се креаторите на програмите, затоа што ресурсите се лимитирани и секој се надпреварува да продуцира нешто што доаѓа од неговиот оцек. So part of that responsibility then is to come up with new ideas and things that wow, that's different, that's new. И дел од тоа е секогаш да се надпреваруваме, да дојдеме со нови идеи, така што да дојдеме до заклучокот, е, ова е нешто ново, треба да се направи. But at the same time the BBC is a public service broadcaster. Но се разбира BBC е токму тоа, јавен сервис кој пренесува информации. It is owned by the British public, not by the government, but by the British people. Него британскиот народ го има во свој посед и му припаѓа на народот, не на владата. So there's a responsibility to serve the public interest. That's why the BBC exists. И оттаму за да и служи на јавноста како јавен сервис, затоа постои BBC. So at that point, freedom, yes, absolutely, because you want to be creative. И од таа гледна точка слобода, клучна работа и сакаш да бидеш креативен. But no, with a view to the public. Секогаш имајќи ја предвид публиката на која што мораш да и служиш, затоа и постоиш. So honesty, accuracy, честност, точност, impartiality, непристрасност, diversity of opinions, диверзитет на мислења. These are tremendously important for the public interest. Од исклучителна важност за јавниот сектор. So in that sense, none of us are free completely. We're constrained by what is good for everybody. И на тој начин ние не сме на тој начин апсолутно слободни да правиме што сакаме или да кажеме, туку сме цело време под обврска да го направиме тоа за благосостојбата и доброта на јавноста на која што и служим. Така, колку вистината е важна за овој глобален сервис и како се гарантира таа? Како гледачите може да бидат сигурни дека тоа е вистината која што ја пласира во документарните филмови на BBC? Зборувам, дали постои некаков вид на дабл чек? Да, дали постои некој вид на дабл чек, особено за оние документарни филмови кои што се со политичка позадина, па дори религиска. Background and religious background. Yeah. I think there are obviously this is a very complicated question that you're asking. Ова е многу комплексно прашање што го поставивте. And every program will have a different kind of answer to that. Секоја програма ќе има различен аспект како да го одговори токму ова ваше прашање. Because while you want diversity of opinions, бидејќи ние секако се разбира сакаме и диверзитет и широчина на мислење, that doesn't mean that any one program can't have a point of view. Тоа не значи дека ниту една програма не смее да изрази и некакво мислење. Тоа не значи тоа. What you want to make sure that over the course of a series of programs you get a range of opinions. Оно што сакате вие да бидете сигурни дека во една серија на различни продукцијски програми ќе имате диверзитет на мислење. Исто така. But within one film you might have
particular point of view being put forward. Но во еден филм, например, вие може би ќе се посветите само на еден поглед и ќе го обработите тој конкретен поглед. As long as the program makers are open and honest about that, not trying to conceal their point of view, but actually saying, look, this is what I think, and here's why I think it, then I think there's value to that. И се дека продуцентите и режисерите всушност се искрени и велат на јавноста, знаете што, ние ова го работиме и ова е како ние гледаме ситуацијата и ова е наш личен поглед на стварноста, тоа е сосема прифатлива опција. I worked a lot for many years in BBC Education. И јас исто така работев долги години во значи делот на BBC за образование. Making programs for children. И јас произведував програми за деца. And one of the series I made was called World Religions. И една од сериите што јас ја направив за BBC беше светските религии. Now I'm personally a Christian. И се разбира сега јас лично сум христијанин. But to make a program about world religions that simply talks about Christianity and doesn't take seriously the other religions would be a bad thing. Меѓутоа за да се, на пример, да се направи програма како христијанин, наречена светски религија, а цело време да се зборува и да се нагласува и да се потенцира христијанството, воопшто нема да биде тоа што сме го ветиле. And I think that shows you that yes, you can have a point of view being put forward, you explore it seriously, but then somewhere in the series you need to cover Islam, Judaism, Buddhism. Се разбира, да, вие како човек кој имате лични обидувања, лично уверување во овој случај да кажеме христијанското, ќе го направите тоа на најдобар можен начин, ќе го испотенцирате, меѓутоа во серијата на програми ќе покриете ислам, ќе покриете јудаизам, други религии. And to take those with the same seriousness as I would my own particular faith. Морате сите тие да ги земете со иста сериозност како што си ја земате вашата лична увереност или вера. So that notion of then of public service broadcaster, I think you see how important that I think is in any society. И во тој контекст многу битно е да се свати повторно. Вие сте јавниот сервис кој пренесува информации и преку ова се осознава, публиката гледа колку сте вие всушност за нив. Колку е тешко да се долови вистината и реалноста во документарни филмови кои што се занимаваат токму со documentaries, especially addressing political and religious issues. How difficult is to be us? Yeah. Со оглед на тоа дека има многу контрадикторност. There are so many. It is difficult, and I think in a society like this, which at the moment is very polarized, isn't it? You have extreme points of view. That it is difficult. There's no question about it. Еве, ако земеме пример, вашата ситуација во едно општество кое што во моментов се наоѓате во некаква една крајна поларизација. На две страни се гледишата како да се поделени, а тешко е да веднаш излегува на површината дека е тешко да се размислува како вистината правилно би се пренела во таков контекст. And what can happen in that context is not just the propaganda. И што може да се случи во таков контекст? Не е само пропагандата. But you can have the reality that many media organizations who want to be responsible will be attacked by all sides. И токму тоа и стварноста ќе биде дефигурирана токму заради тоа што многу чесни да ги наречеме медиуми кои се обидуваат да ја пренесат вистината ќе бидат нападнати од какви било други страни во име на пропаганда. And that's a difficult place to be. И тоа е многу тешко место да се обстојува. But when that happens, maybe it's a sign that journalists and program makers are doing their job. Меѓутоа кога тоа ќе се случи, веројатно е тоа знак токму на тие на новинари и токму тие новински куки всушност си ја вршат работата така како што треба. But it's an uncomfortable place to be. Nevertheless, I think journalists must be, filmmakers must be committed to the truth. И во обичајното е многу тешко место да се најдете меѓу таквив крстен оган, но наспроти сето тоа, новинарите имаат таа најглавна задача да останат посветени на вистината. And in that, really struggling to understand. И во сето тоа, не само посветени на вистината, туку со најголеми напори да се обидат да разберат. Making sure that we do our research. И да бидат сигурни дека позадинското истражување за некоја тема е добро направено. But also making sure we're being generous to maybe people that we wouldn't naturally sympathize with. И истовремено да бидеме сигурни дека со една, да кажеме, дарежливост ќе пристапиме кон луѓето чии гледишта можеби не се поклопуваат со нашите. Многу од новинарите, колегите прашуваат на предавањето за популаризирање на религијата преку документарниот филм. Popularizing religion through documentary movies.
Дали моменталните Science Popularizers ги гледате како закана за реалноста која што се презентира преку документарните филмови кои обработуваат религија? Do you think that the Science Popularizers actually see you as some sort of distortion of reality as you are creating movies on religion? Со оглед на тоа дека популарниот космос на Carl Sagan, кој што имаше доживеат бројни критики после од страна на религиозните Which was heavily criticized. By religious groups afterwards. Yeah, it's a great question. Because I think the best programs will come from people who are enthusiastic about their subject. Јас мислам дека најдобрите програми секогаш ќе се произведат од луѓе што се многу ентузијастички настроени токму за темата што ја обработуваат. BBC has always appointed people to be producers and researchers who have an interest in life. BBC секогаш сака да постави луѓе да обработуваат определена тема кои самите тие се многу, да кажеме, посветени и страствено поврзани со неа. But the deal is that you may have your enthusiasm, but do you want to share that enthusiasm? Are you willing to explain it in a simple way for a wide audience? Но добро, во ред, еве, вие го имате вашиот ентузијазам, имате огромна желба и тоа ви е вас интересно, но дали имате желба, тој ентузијазам и тој ваш интерес да го поврзете на начин што ќе има смисла за пошироката јавност? But in trying to draw in a big audience, again, what you're not doing is you're not distorting the truth. Меѓутоа, во обидот да се добие што е пошироко овој публика, што е и целта на тие програми, никогаш не смеете да посегнете кон, да кажеме, искривувањето на вистината за да постигнете гледање. You're trying to explore the truth from all these different aspects, whatever, whether it's religion or science. You're still trying to explore reality honestly. И вие ќе се обидете во најдобро што можете од ваша страна, значи најобјективно, да ги испитате сите аспекти на најискрен, најчесен начин и така и да ги прикажете. And while yes, there have been big clashes between certain religious groups and science. И се разбира, да, постоеле и сведоци сме на големи судири кои се случувале меѓу науката и некакви определени религиски групи. I certainly know many scientists who are themselves religious people. Јас пак лично познавам многу научни кои се длабоко религиозни. And I don't think there's anything to be scared of in the truth about the universe. И јас воопшто не мислам дека тоа е некаква причина за страв како ќе се однесува на вистината за самата вселена. In fact, I would say that some of the most intense religious experiences that you can have are when you stand in awe and wonder at the amazing size and reality of the universe. Всушност, јас би кажал дека некои од најголемите, така длабоки религиозни искуства кои може човек да ги доживее всушност кога ќе погледне со еден длабински пристап токму кон искуството на она што ние го нарекуваме наша вселена. So I don't believe there's any conflict really. Јас лично не верувам дека постои конфликт во онаа основна база. Не толку за конфликтот колку за тоа дали science popularizerите се закана за интересот на јавноста. Are they actually stealing your viewers? That's the question really. Well, it's always the intellectual life, I think, is always a kind of battle for ideas, isn't it? Интелектуалниот живот е секогаш битка за идеи, секогаш е тоа. Yeah, we know that our society is full of people who have all sorts of opinions about the way the world is formed. Ние знаеме дека нашето општество е преполно со луѓе кои имаат кој било какви идеи си има за себе. I don't think there's anything wrong with people stating their opinions. Јас воопшто не сметам дека е погрешно човек да си го искаже своето лично мислење. But the point is, can we have a civilized conversation about this? Прашањето е дали може да имаме една љубезна, граѓанска, цивилизирана дебата околу ова прашање. So just like it is wrong for religious people to just talk about their own faith. И се разбира, како исто толку како што е погрешно за каква била религиозна група цело време да удира и да нагласува нашата религиозна вистина. Similarly, it's wrong for scientific people who think that this is evidence of an atheistic universe only to take that point of view and not allow the other to speak. Исто толку е погрешно кога луѓето кои се научници и кои истовремено се атеисти, кои се длабоко убедени дека атеизмот и дека непостоењето на Бог е крајниот одговор на оваа вселена таква како што е погрешно тие да го исцрпат јавниот простор и во него да не дозволат никој да дојде со мислење кое е спротивно на атеистичкото, на пример. Life is mysterious. Beautiful, isn't it? Do you think this happens that religion is forcefully
put out of the public sphere? I think certainly it's a danger. Мислам дека тоа е во најмала рака опасност. And I think one of the problems now that journalists face is еден од проблемите што сега новинарите се со што се соочуваат. So many journalists have been trained in a kind of secular mentality. Толку многу новинари се првенствено образовани во преку секуларен менталитет. That they don't actually understand that religion is a serious dimension of people's lives. Речиси не можат ни да доловат дека религијата за најголемиот дел од човештвото е многу сериозен аспект на нивниот живот. But you know that's been going on for quite some time in the West. И се разбира тоа веќе долго време се дебатира на Западот. But I still think the responsibility on us, whoever we are, is to actually listen and struggle to understand each other. Јас пак повторно инсистирам. Кој да сме, со какви уверувања да сме, најважната работа е колку сме отворени да го кажеме нашето мислење истовремено подготвени со ист ентузијазам да го слушнеме и на оние другите. Дали забележувате дека дали BBC ја менува агендата во однос на тоа на темите кои ги changed its agenda about the topics that it covers? The BBC was founded in the late 1920s. BBC било формирано во доцните 20-ти години од 20-тиот век. You know, soon it will be coming up to its centenary. И многу набргу всушност ќе наполни 100 години. In that time society has changed so much, hasn't it? Тоа време општеството се има сменето многу, зар не? You know, so it would be very strange if the BBC itself hadn't changed. Многу чудно ако BBC не ја следи таа траекторија да се менува и самата себе си. And I think that's a challenging thing. I mean, when I started off in the religion department of the BBC, јас почнав во религиозниот одсек на BBC. When that department was founded in the 1920s, и кога во 20-тите години тој дел на BBC бил формиран, there were very few people from any kind of background other than a Christian имало background. Имало многу, многу малку луѓе кои живееле во Британија, а кои не биле христијани во тоа време. Now we have many Muslims in Britain. Денес имаме многу муслимани во Британија. Many Buddhist people have no faith at all. Луѓе кои немаат никаква вера. So clearly the religion department has to reflect that. Веднаш е јасно, религиозниот дел на таа на тој овој сервис мора да го рефлектира токму тоа како реалноста. And I think again that the responsibility comes back to the broadcaster. How closely are we really serving the public interest? И повторно најголемата одговорност доаѓа до самата медиумска куќа. Колку верно ние ќе служиме на јавноста таква каква што јавноста е? Are we painting a picture of life as it really is, or is it as we some idealized past that no longer exists? Дали ние всушност ја рефлектираме и ја прикажуваме сликата таква каква што е сега во дадено општество, на пример плуралистичко и мултикултурално во Англија, или пак си градиме некаква слика која едноставно е слика од минатото? Да, одлучивте да прикажете еден филм. Зошто се одлучивте толку за овој филм? Кој беше пораката што сакавте да пренесете со овој филм? The film that I showed was about Martin Luther King. It's called American Prophet. Филмот што го прикажавме е за Мартин Лутер Кинг, а се вика Американски пророк. This is one of my enthusiasms. Ова е еден од моите ентузијазми, така да кажам. You want to make films about things that matter to you. Сакате да си правите филмови кои навистина се истовремено многу битни, важни за вас. Believing that it's got some relevance to the world, the society. Се разбира и бидејќи сте уверени дека истата порака има и некаква важност или релевантност за поширокото општество. I wanted to show a film here that meant something to me. Филм тука што мене нешто лично ми значеше. And because this is about a person who was a visionary, somebody who wanted to bring change to his society, we thought it would be a good thing to show here in Macedonia. И токму затоа станува збор за личност која беше визионер, личност која длабоко била посветена на вистински правилни добри промени во општеството. Сметавме дека таквата личност е добро да се повторно малку популаризира и во Македонија. There's no I have no great agenda. I don't really know what the complexities of Macedonian politics are. Јас не доаѓам со никаква агенда, бидејќи воопшто не ги ни разбирам политиките на Македонија во моментов. But what I think is inspiring about King, но она што не инспирира по прашање на Мартин Лутер Кинг, is here is somebody who really did want to bring change and did bring change to his society. Е она што има донесено вистинска промена и успеал тоа да го направи во својот живот. And he did it bravely. И тоа го направил на најсмел начин.
But he also did it with great respect for his opposition. Но истовремено го направил со голема почит кон оние кои му се противеле. And so I think in whatever context there's something that we can all take I think inspiration from King. И јас мислам дека постои толку многу аспекти во животот на King и делото негово од кои што ние можеме да се инспирираме. Ви благодарам за разговорот и сакам успех. Thank you for the talk and I wish you success. Thank you very much. Ви благодарам, јас вам одлично беше што сум тука денес. Yeah. Best of luck to you as a broadcaster. И на вас ви посакувам се најдобро како медиумска куќа.